Детските раце го комплетираа мозаик од линиите на звукот. Во дворот на Основното музичко училиште во Роджони, најмладите ставија свој печат во делото кое го облагородува предниот зид на зградата, проект на невладината организација Добре дојде Македонија. Јасмина Башевска е една од авторките на мозаикот. Вели дека било вистинско задоволство да се работи оваа техника за ова дело. И мозаикот не е само уметност и занат, тоа е многу повеќе од тоа, тоа е филозофија, поглед на живот. Секоја линија означува или линија на звукно и мисла, секое спојување на таа коцкичка или триаголник или како каква и да е формата, представува за окружување на целина. И ние кога велиме, ми недостасува коцкичката од нешто, не ли само едно, од мозаикот, и токму таа коцкичка. Од невладината организација Добре дојде Македонија, кои 7 години работат на културна дипломатија во промоција на природно-историските убавини и богатства на Македонија, велат дека целта им е развој на мозаикот како културна индустрија. Е иницииран од Македонија како земја на мозаици, меѓутоа, она што сите туристи кога доваѓаат го гледат мозаикот, оно што е стар мозаик, антички мозаик, меѓутоа на жалост постои една празнина на современиот мозаик. Така што овој проект е да се иницира мозаикот како културна индустрија и овој посебно е проект каде што има интеракција на граѓаните со мозаикот, значи културата е достапна за сите, секој има право да стави коцка на мозаикот. Директорката на Основното музичко училиште во Роджони, Клара Вета Патарова, истакна дека ова дело ќе остане вредност и за идните генерации. Ова е прв мозаик направен во општина Струмица и ние сме многу среќни што сме што е овој мозаик токму во нашето училиште. Се работи од понеделник. Двете мајки на овој проект, ја сака ги нарекувам Јасмина и Симона, работеа интензивно од 8 сабајле до касните вечерни часови. Така да ние бевме секогаш во пресред на нив и нивната работа која создаде ремек дело. На тоа ремек дело ние ќе се восхитуваме и како вработени и нашите ученици, но се радувам дека ќе се восхитуваат и секој поминувач покрај училиштето, но и идните генерации. Проектот кој е финансиски поддржан од Министерството за култура досега е реализиран во Кочани, а наредната недела ќе биде опфатен и градот Штип.